Баравме средба, вистината е таа, бараме средба 3-4 месеци. И преку амбасадорот Тимоне, и преку нашиот амбасадор во Франција, преку другите дипломатски можности кои што ни стојат на располагање, и не добивме средба. Секој пат јас би посакувал да имам средба со председателот Макрон. Тој е председател на една од највлијателните земји членки на Европската унија, голем пријател на Република Северна Македонија, и остануваме во тој правец. Верувам дека во иднина ќе се најде можност да се видиме и вака да разговараме исто така. Дека добре дојде на секој лидер, добре дојде на председателот Макрон, па ќе може и овде да не види дека припаѓаме на Европската унија. Председателот Макрон и видео снима да го охрабри нашиот народ, за да го поддржиме договорот, уставните промени кои што следуваат заради европската перспектива, заради Европската унија и слично. За мене тоа е што се случи е внатрешно прашање на Франција, наш голем пријател. Ние не треба да се откажуваме од пријателите. Некој пат некои наши стратешки пријатели и партнери го држеле пријателството, дури и кога ние сме знаеле да испорачаме горчина од наши внатрешни дебати или проблеми кои што сме ги имали. Ние сите земји имат обврска да градат пријателство. Земјите мали како нас, уште повеќе. И јас верувам дека и Франција ќе го надмине тоа прашање и верувам дека Европската унија ќе го надмине тоа прашање. Во Брисел на последните состаноци буквално молев. Ги молев европските лидери да не ги гаснат звездичките европски од европското знаме, затоа што кон нив ние се стремиме. Ако се изгаснати, ќе се изгубиме во мракот. Да не бидат наша пречка на тој наш стремеж. Секако дека имавме најава. Европа е транспарентна, знае домашните медиуми дека Франција би можело да биде проблем. Чекавме Корепер да се случи, каде што се подготува седницата на ГАК, тоа е Советот на министрите, немаше одлука. Односно се дава варијанти секакви. На крајот Корепер преку финското председателство понуди варијанта да се даде одлука за почеток на преговорите, а преговорите да почнат не подоцна од првата половина на 2020, а до тогаш новата методологија да се утврди.